Професори, лекари, адвокати, директори на различни институции и студенти се дел од членовите на новиот извршен и надзорен одбор на Општинската организација на СДСМ Куманово. Лидерот на партијата во Куманово, Александар Арсиќ, истакна дека при изборот се воделе според статутарните одредби, родова застапеност 50 проценти мажи и жени, како и млади. Вели, изберени се професионалци. Новиот извршен одбор ќе го сочинуваат Владимир Арсовски, раководител на Агенцијата за стамбен и деловен простор во Куманово, Весна Трајковска, директорка на Средното Киро Бурнас, Сашо Костовски, вработен во јавното претпријатие Пазариште, Сања Трајановиќ, докторка во Кумановската болница, Стојанче Величковиќ, пензионер, Ивана Величковска, невработена, Лехонде Демировиќ, вработен во ЕВН, Верица Тодоровска, воспитувачка во Ангел Шајче, Сашо Тодоровски, директор на Центарот за култура, Лилјана Величковска, вработена во Средното Киро Бурнас, Александар Саздевски, раководител во општина Куманово, Аница Бојковска, наставник во гимназијата Гоце Делчев, Артан Љатифи, вработен во Царинската управа, Марија Димитриевска, раководител на Центарот за вработување, Стефан Темелковски, стопанственик, Јелена Здравковска, секретар во гимназијата Гоце Делчев, Ивица Цветковиќ, професор во Средното Перо Наков, и Мила Аневска, студент по медицина. За членови на надзорен одбор се избрани Драган Петровски, адвокат, Иван Ангеловски, раководител во општина Куманово, Сања Јовановска, вработена во Центарот за социјални работи, Билјана Ивановска, вработена во Општата болница, и Тамара Арсиќ, професор во Средното Киро Бурнас. Во Социјалдемократскиот сојуз имаме многу квалитетни луѓе, многу големо членство и навистина беше тежок изборот да ги најдеме точно оние луѓе кои ќе одговараат во извршниот и надзорниот одбор. Но, водејќи се од идејата да бидам со луѓе кои ќе ги делат со мене истите вредности, истите цели, сепак морав да се одлучам за одредени кандидати, кандидати кои пред се се големи професионалци во својата работа, докажани наши партиски другари и членови. Исто така, луѓе со интегритет, наши сограѓани, луѓе кои ќе ја креираат политиката на Социјалдемократскиот сојуз во наредниов период и луѓе со кои ќе ги трасираме наредните победи. Тоа би кажале во кратко, тука ќе бидат, дел од листата ќе бидат лекари, ќе бидат професори, ќе бидат учители, ќе имаме адвокати, директори, ќе имаме студенти, инженери и така натаму, значи од повеќе области ќе бидат опфатени од сите краеви на нашата општина, за да можеме што подобро политиките да ги претставуваме и пред членството и пред граѓаните, но исто така, морам да кажам дека пред се се водевме и од статутарните одредби на статутот на Социјалдемократскиот сојуз, каде што моравме да запазиме родова застапеност, каде што имаше 50 проценти на мажи, 50 проценти на жени, но исто така и една третина најмалку од младите кои сочинуваат до 32 години. Новиот секретар и портпарол на општинската организација дополнително треба да се назначат. На изборната конференција која се одржа викендов, присуствуваше највисокото централно партиско раководство, претседателот на СДСМ Димитар Ковачевски, секретарот Миле Зечевиќ, министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски, пратениците Мартин Костовски и Лидија Тасевска и други истакнати и долгогодишни членови од локалниот огранок.